Што точно е прифатено во договорот кој ќе биде подпишан на 2 август помеѓу Република Македонија и Република Бугарија? Ќе го признае ли Бугарија македонскиот јазик и македонскиот народ? Овие прашања остануваат неодговорени по посетата на премиерот Зоран Заев на соседна Бугарија. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во текот на неговата посета на Брисел се сретна со бугарскиот премиер Бојко Борисов, но како што истакна по нивната средба, нема информации за што конкретно било договорено на средбата со Заев. Не дознав ништо од она што се договорило на средбите во минатите два дена во Софија. И нормално е тоа да го јавност и ние како опозиција да го дознаеме од моменталниот премиер на Македонија. Но тие ги знаат нашите позиции, ги реафирмира позициите на ВМРО-ДПМНЕ по прашањето на договорот за пријателство со Бугарија, кој што треба да се подпише, но се разбира, треба се внимава што тој ќе содржи. И тоа да нема последици понатаму ниту за Бугарија, ниту за Република Македонија, македонскиот народ и македонскиот јазик. Заев трет ден молчи и бега од одговор, одбивајќи да и каже на македонската јавност што точно договорил во Софија. Заев има обврска за транспарентно и инклузивно работење, особено кога станува збор за прашање од највисок национален интерес, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Во нивното денешно соопштение стои: Заев молчи, но затоа гласни се поединци од Бугарија кои со восхит гледаат на действијата на Заев, според кои македонскиот јазик е пишана форма на бугарски диалект, а македонската историја е бугарска. Дали целта на Заев е Македонија, нејзиниот јазик, култура и историја да бидат негирани? Вака ли планира Заев да ја води Република Македонија со виткање на кичмата за секое позначајно национално и државно прашање? Заев ја обвинува Република Македонија за ширење на омраза и национализам, без притоа да каже каков национализам и омраза покажувала Република Македонија од осамостојувањето до денес. Ја обвинува Македонија, но молчи пред сите изливи на национализам кои се упатени кон земјава, а чии интереси тој како премиер е должен да ги штити. Посетата на Заев на Софија и средбата со неговиот бугарски колега отворија прашања на денешната седница на Советот на Општина Битола. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ прашуваат дали договорот ќе се одрази на она што децата ќе го изучуваат по историја и дали ќе се дозволи да се менува историјата од страна на бугарски историчари и политичари. Им кажавте ли на децата дека останата учебна година ќе изучуваат нова историја? Им кажавте ли на децата дека таа историја ќе не пише бугарските историчари, а богам и политичари? Им кажавте ли на децата дека следната година цар Самуил ќе биде бугарски цар? Пред оној истиот цар Самуил споменикот кој што се поклони Зоран Заев, премиерот на Република Македонија на избран народ. Им кажавте ли дека повеќе нема да важи тоа што до сега се учеше во македонските учебници за македонецот цар Самуил? Инаку, премиерите на Македонија и Бугарија, Зоран Заев и Бојко Борисов, по нивната средба во Софија најавија заедничко чествување на Илинден во Република Македонија и на тој датум подпишување на договорот за добрососедство.